Јас не се чувствувам завиновен и сметам дека воопшто не постои прекршок, тие немаат закон според кој можат нас македонците да не репресираат за да не го истекнеме македонското знаме. Поради таа причина тие имаат подведено под нарушување на јавен ред и мир. Значи не постои закон, не постои меѓународен договор кој ќе ни ограничи нас, ние да не го истекнуваме македонското знаме од Кутлеш.